Почитувани гледачи, добро вечер. Како што предмалку со Гоце најавивме, вечера ќе дебатираме на темата бегалската криза, која две години го тресе светот и особено Европа. Во овој период милиони луѓи ги напуштија своите огништа, упатувајќи се наваму кон Европа и поминувајќи низ неизбежната балканска рута, во која Македонија се чини има централна улога. Но она за што ќе разговараме, како се тоа ќе заврши, има ли начин тоа некако да помине, како Македонија ќе излезе после оваа криза и такви отворени прашања кои мислам дека и европјаните не ги знаат, а камоли малите земји на Балканот. На оваа тема вечера ќе разговараме со моите уважени гости, господинот Тушко Петревски од Центарот за управување со кризи, Љубинка Брашнарска од УНХЦР, Вилма Русковска, јавен обвинител во обвинителството за гонење организиран криминал, не јас грешив. Долгава. И господинот Јасмин Реджепи од невладината Легис. Добро вечер на сите. Пред да почнеме со разговорот, предлагам уште една за почеток да видиме со еден краток прилог кој веќе имавте можност да го гледате во вестите во ТВ Нова. Тоа се секојдневните извештаи каква е состојбата на граничниот премин од колегите од студиото во Струмица, да видиме како баш денеска, колку луѓе поминаа, какви проблеми има. Гевгелиските таксисти даваат рок од 10 дена да видат дали ќе профункционира донесената одлука на Управничкиот комитет за кризни ситуации, кој одлучи да воведе измени во транспортот на бегаци, откако деновиве гевгелиските таксисти ја блокираа пругата, изревотирани од неравноправноста во превозот на бегаци. Како што велат надлежните, станува збор за привремена мерка во која што е договорено такси возилата да возат дење, а возовите да транспортираат ноќе. Оваа одлука ќе зависи и од дневниот прилив на мигранти од Грција. Причина за ваквите протести е и добрата заработувачка од бегалската криза. Оваа можност за заработка драстично го зголеми бројот на издавање на лиценци за вршење на такси служби. Ако порано во Гевгелија секој сакаше да работи во казино, сега секој сака да биде такси превозник. Проблем со протестот на таксистите има и македонски железници. Овде станува збор за финансиска штета која може да ја доведе во прашање и редовната исплата на вработените. По одблокирањето на пругата се нормализираше и состојбата во прифатниот центар за бегалци во Гевгелија. Гужвата од сирици, афганистанци и рачани полека се намалува. За нив најбитно е само да транзитираат преку државата. За само 24 часа на македонска територија стапнале 2173 бегалци, од кои 889 од машки, 436 од женски пол и 837 деца. Заклучно со вчерашниот ден од почетокот на годината, во Македонија пристигнале околу 60.000 бегалци. Сирийците се се уште најбројни кои транзитираат низ Македонија, а по нив афганистанците и ирачаните. За останатите економски мигранти влезот на македонска територија не е дозволен. Ете, тоа беше краток преглед. Може би ќе полемизираме дали се точни ми податоци или не. Господине Петровски, ќе почнам со вас. Како представник на едно од, ајде речеме, најзначајните институции надлежни за бегалците, Центарот за управување со кризи. Пред да почнеме со емисијата, имавме мала полемика кога најави дали колку трае оваа криза, две години, помалку или повеќе. Јас ми не рече, зависи од кого како. Ја дори мислам дека има три фази некои. Она фаза, предфаза, кога доаѓа и кога никој не обрнуваше внимание, кога не смееме да поминат из Македонија и пешки се мачеа да поминат нашата држава. Тоеш и законот беше многу ригорозен спрема оние што ќе помогнат, веројатно и сега, така е. Па во една фаза кога се промени легислативата и кога почна овој организиран транспорт на бегалци, но сега ни дојдоа и така наречените овие економски мигранти кои како да ја вратија топката на почеток. Според вас овој круг е баш така или вие мислите од кога броите? Да. Па добро, некоја граница не би можеле резка да ставиме во целата оваа состојба што се случува во Република Македонија, бидејќи мислам дека многу голем проблем не само за Република Македонија, туку и за целата и за сите европски земји представува ова бегалска криза. Трансформација имаше и тие настануваа со самите состојби кои беа наметнати од бројот на мигранти кои влегуваа во Република Македонија, кои проаѓаа и транзитираа низ Република Македонија. Согласно законот за управување со кризи, ме прашавте од кога е бегалската криза.
Владата на Република Македонија на 19 август, согледувајќи ја вкупната состојба што тогаш се случуваше во Република Македонија, донесе одлука за прогласување на кризна состојба. Тоа е согласно законот за управување со кризи и од тогаш фактички званично е прогласена кризната состојба во Република Македонија, наметната од проблемот со влез и транзит на мигрантите низ нашата територија. Република Македонија се најде на точно на најдобриот пат, најкраткиот пат на оваа мигрантска рута, која започнува од блискиот, средниот, па и далечниот исток, од многу повеќе држави и во северниот дел на Африка, кој преку Република Турција, преку островите во Република Грција, преку Пирејското пристаниште пристига до границата. Значи не била слепо стревена во баш геостратешката позиција, ама во негативна смисла се потврди. Точно, да. На жал. Од тогаш со прогласувањето на кризната состојба започна и мандатот на Центарот за управување со кризи, согласно законот за управување со кризи. И би можел да кажам дека во овие 6 месеци кои изминуваат до сега, секојдневно оперативното тело на Центарот за управување со кризи, со кое раководи директорот на Центарот за управување со кризи, господјата Сузана Салиу, е во постојано заседавање и со околу 28 одржани главни званични седници со записници, со донесување на одредени заклучоци и со предлагање на заклучоци на повисоките две тела во Република Македонија. Јас извинувам, ама јас многу пооперативно го сваќав во име Центар за управување со кризи, а вие малку многу бирократски ми кажете волку седници, толку документи на терен, каква е работата, да. Колку ЦУК е присутен таму кај што треба да биде? Добро, тоа е втор дел од прашањето и добро, ќе продолжиме на овој дека да видиме, бидејќи еден дел од власта 6 месеци смета на криза, но и останатиот дел од она што е обвинителство и претходно ги гонеше оние случаи без разлика што ние немавме прогласено официјално криза. Така, тогаш еден куп луѓе беа задржани, испитувани, уапсени, така? За 2015 година, ако збориме, значи имаме вкупно 166 лица обвинети за кримчарење мигранти. Тоа се македонски државјани или разни? Не, имаме и увезени. И увезени. Значи, минатата година исто имаше државјани на Република Грција, на Албанија, на Србија, на Косово. Соседните земји, значи само минатата година. Оваа бројка ќе беше многу поголема ако не се сменеше законот за странци. Да. Па кој им беше дозволено на легален премин, и значи тие едно па 4-5 месеци доека можеа сите да влезат, значи го немавме веќе овој проблем со ова кривично дело. И сега кога Европа реши дека едните се мигранти економски, а другите се бегалци. Ние нелегалните станаа легални сега, така? Во тоа време најчесто имаше сите и сите беа нелегални. До менување на менување на законот за странци, станаа легални. Значи сите беа нелегални. Без разлика од кое подрачје доаѓа, сите беа нелегални затоа што и сите, значи влегува во Македонија на нелегални премини. А како правете? Затоа што на легален не им беше дозволено. Добро, имаше тогаш неколку индивидуални хуманитарни луѓе или македонскиот народ е таков кој што може би има и кријумчари, но некои луѓе кои што сака да им помогнат. Како вие ги третиравте, кој намерно кријумчар им помагал или не? Имаше ли такви кои што може на вистина беа невини, а сака да им помогнат на луѓе? Видете. Значи, бидејќи кривишниот законник, поготово ова кривишно дело е драконски. Значи, ако се превезуваат малолетни мигранти, е минимум 8 години. Кај што се полнолетни, е доста поблаг, значи, од 1 до 5 години. Значи, тука нема христијанска љубов, да кажам. Во тој период, од кријумчарење мигранти во Македонија се заработуваше повеќе него од продажба на дрога.
Ќе ви кажам зашто. Значи, до менувањето, значи, на законот за азил, тие 1-2 члена која се променија, значи, од Гевгелија до Србија за превоз, по човек се наплаќаше од 1200 до 1500 евра. Во кола немаше под четворица. Значи, од четворица нагоре. За 2 сати возење. Мислам, колку има 200 километри, нема од Гевгелија до границата со Косово бизнес, или на со Србија. На луѓето. Така да, значи, кој може да заработи за 2-3 часа толкова сума на пари? Така да мислам да не бидеме наивни, немаше. Ова ги сретнале на патот, па се смилувале, па ги качиле. Мислам, тешко е да се поверува. Со оглед на тоа дека беше известувано и по медиуми, се кукави се казните, дека се фатени луѓето и така. Јасмин, ајде ќе одиме во круг. Любинка ќе почека уште малку, таа е една од институциите кои што по дефолт се во светот надлежни за бегалците, но и невладините организации, особено во Македонија, имаат значајна улога во тоа. Да продолжиме за тој период и сега. Дали е, колку според вас бргу се решаваат овие случаи на задржување на, освен нашите кријумчари, на бегалците, кои што ќе бидат фатени во некој од овие возила, автобуси, бидејќи тие се задржуваат така како сведоци во постапката, не? Како вие гледате на целата ова процедура, од еден аспект хуманитарен или невладин, кој што се грижи за овие луѓе? Откако почнавме да работиме прилика октомври 2014 година, освен делот каде што ги среќававме бегалците и нудевме хуманитарна помош, бевме свесни за постоењето на оние кои што се во центарот, прифатниот центар во Газибава, каде што навистина имаше голем број на луѓе кои што беа задржувани повеќе месеци. Многу некои нехумани односи, да, така тие протестира. Не односи, туку услови. Значи, Газибава е центарот е градинка која што наменета за негде 100 до 120 деца, а беа сместени 450 мажи, жени и деца. И во еден период, значи, од јануари, февруари, ние одевме често да носиме хуманитарна помош таму и разговаравме со одредени институции како може да се убрза оваа работа. Значи, дали може омбусманот да изврши влијание на обвинителството, затоа што тие луѓе не направиле прекршок. Тие луѓе биле само сведоци во постапките против кримчарите. Таквите луѓе, наш став, наше мислење дека не треба да бидат задржувани ни повеќе од 24 часа. Тие сакаат да продолжат. Или ќе ги пуштите да продолжат ако има основа, или ќе ги вратите назад во Грција каде што дошле. Нема потреба да седат во такви никакви услови, а се прави проблеми на полицијата која што работи таму, бидејќи нормално ние како држава трошиме ресурси да ги држиме тие луѓе. Но сега не се задржуваат таму, на кое место сега ги задржуваат? Сега не, на истото место, само што сега немаме толкав број на случаи како што имаше претходно и сега според нашето знание не е толку долг процесот на задржување, може они се по меродавни да кажат колку се задржуваат, бидејќи немаме ни толкав број на луѓе кои што се наоѓаат. Таму мислам дека побрзо оди таа процедура, не повеќе од месец дена. Значи, ќе се надоврзам на ова прашање, че од почеток стварно ги државме подолго време, затоа што законот за кривична постапка не е таков. Значи, тие мора да бидат сослушани на главна расправа во својство на сведоци. И тоа траеше еден период, доколку значи, обвинетите не сакат да склучат спогодба и значи, тоа да заврши во главна расправа, значи, со спогодба помеѓу обвинетиот, адвокатот и обвинителот. Потоа, за да сепак се убрза тоа, значи да не остануваат луѓето со месеци, се договоривме при нивното испитување да бидат присутни адвокатите, за да на некој начин се запази таа контрадикторност на постапката што ја бара законот. Затоа што они се во ствари сведоци против обвинетите. Така. И сега не можеш ти на обвинетиот
да му скратиш право за поставување на прашања на сведокот. А сега, значи, најново е што се договоривме, значи, ние како обвинители и граничната полиција од сите 4 центри, значи, се договоривме, ако бидат, например, фатени 5, ќе задржат еден до двајца, другите ги враќаат назад. Или од 13 ќе задржат максимум тројца, значи, за да ги испитаме. Не можам да се согласам, точно е, значи, дека не е хумано да се држат многу време. Само треба да разберете и кај нас работата. Значи, ние имаме и други предмети. Имаме закажани судења, имаме закажани други испитувања. Потоа, треба да обезбедите преведувачи. Тие преведувачи од арапски и од фарси, они се редовно вработени на други места. Е, се, например, од фарси што ни е преведувачот, тоа ни е преведувач во иранската амбасада. Так, и добра волја, стварно, на амбасадорот на Иран, е што го ослободува од работа за да дојде, значи, да ни помогне нас. Тоа што вие треба да го платите ние? Не, ние тоа го платјаме, ама сепак, значи, може амбасадорот да каже, не можеш да одиш, мене си ми потребен, затоа што е он негов личен преведувач. Так. Значи, многу работи зависат од тоа, значи, во кој рок можеме да ги сослушаме. Ние стварно гледаме сега, значи, да биде на крај крајшта, може адвокатот да не може тогаш. Добро, ќе се навратиме на оваа тема повторно. Башнаска, дојдовме до УНХЦР како една од надлежните институции во Македонија. Предпоставувам дека целата оваа дебата ви е близка, ќе знаете проблемите. Колку вие сте инволвирани во сите овие фази од справување со кризата и колку седници вие сте одржале, да речеме? Ли бројте или не? Конкретно, оваа област за која што во моментов се зборува е дел на кој што работат колегите од правна заштита. Имаме одделение за правна заштита, кои што соработуваат блиску и со обвинителите, и со Академијата за суди и јавни обвинители, и со Министерството за внатрешни работи и секторот за азил, како и со Министерството за труд и социјална политика, кое што е делумно исто така надлежно за грижата за луѓето кои што бараат азил. Така што се во ова е, да речам, секојдневна работа, се работат индивидуални случаи кои што се многу комплексни. Многу е тешко кога се работи со живи луѓе кои што имаат своји судбини, да се сведат работите црно или бело. Многу е тешко да се именува некој како економски мигрант, а при тоа тој економски мигрант да е, да речеме, сопруг на сопруга која што припаѓа од земјите кои што се пропуштаат. Тоа дополнително ги сложно работи. Сега вие имате семејство, така каде што сопругата е сирика, а сопругот е иранец. Имаат дечиња. И сега таткото, сопругот, мора да запре на границата, а мајката со децата може да помине. И навистина е многу тешко и затоа и ние во УНХЦР не баратаме со тие термини. Знаете, правото на статус на бегалец не се дава врз основа на национална припадност или пак на религиозна припадност или пак на некоја групна припадност, туку се дава на индивидуални карактеристики на случајот. Па како тоа се справувате вие во оваа цела галиматија со илјадници луѓе кои што чекаат што побрзо да поминат, а ако секој случај индивидуално се третира, треба се провери земјата во која што доаѓа, па да се види каков статус има таму, дали е политички, не е политички, економски мигрант, какво семејство е. Точно затоа и е многу многу комплексна оваа операција тука кај нас, затоа што и ова не е типична операција на УНХЦР. УНХЦР типично гради кампови најчесто во безбедни соседни земји, каде што обезбедува услови за преживување и за живот на загрозени лица.
А овде операцијата е за сега чисто само транзитна. Так. И затоа во вакви случаи и ризиците се многу поголеми. И ризиците исто така и за безбедноста и заштитата на самите бегалци. Ризиците за непридружуваните малолетници, за непридружуваните деца, ризиците се огромни. Посебно кога имате вие ситуација каде што некој може да премине три граници во текот на еден ден, на едно денонотие, да речеме. И токму затоа ние и работиме со институциите, со државните институции, да се подобри системот на регистрација, да се подобри генерално системот на азил и системот на давање правна заштита. Тоа е големо прашање за кое што вечерот ќе треба и за тоа да дискутираме. И затоа е многу важно и затоа и се радуваме што некаде од декември минатата година веќе имаме 100% регистрација на сите кои што поминуваат, кои што влегуваат во земјава, за разлика од предходно каде што капацитетот не беше доволен за да се направи регистрација на сите, па потоа и ние се вклучивме, помогнавме со лица, со персонал кои што внесуваат податоци за да може побрзо да оди процесот. Господин Петровски, јас морам да се извинам за малиот цинизам на почетокот на за вашата организација. Знам дека не е така, бидејќи секој дневно сум речиси во Гевгели, знам колку важна улога има вашиот центар за управување со кризи. Не се само следниците, тука и работата на терен, ако оваа страна претежно се грижи само за бегалците и мигрантите, мислам дека оваа страна мора да се грижи и за нив, но и за интересот на државата и на граѓаните во Македонија, бидејќи тоа не е само еден таков коридор кој што бргу ќе помине. Тука се инволвирани полиција, армија, невладини организации, Црвениот крст и така натаму. Да. Ако направиме една мала ретроспектива на она што и го започнавме разговорот е, дека некаде до месец јули-август влегувањето на мигрантите во Република Македонија беше, ова што го кажа и госпоѓата обвинителка, дека влегува диво. Влегува и се сеќавате повеќе од 20 луѓе ги изгубија животите покрај пругата, бидејќи таа им беше патоказот, што им било сигурно укажано, одете по неја и ќе поминете државата. После тоа се случи еден период кога бројот на тие мигранти од 300, 400, 500, 700, 1000 се зголеми некаде во месеците септември, октомври и ноември до 14-15 000 дневно, што мислам дека не би можел да го издржи како наплив на мигранти ни не знам која држава, а не една ваква мала држава како нашата Република Македонија, која навистина, ова што го кажа и Любинка, начинот на регистрирање, времето за регистрацијата, како мерка која мораше да биде превземена за да видиме што влегува све во државата, што поминува преку државата, одземаше навистина многу време. Сите целиот тој период работевме заеднички со сите институции и државни и невладени организации, да, и UN организациите кои навистина несебично се залагаа и во помош, и најголемата помош е од нивна страна во целиот овој временски период во делот на помагање со компјутери, со средства, со опрема, со плаќање на дополнително ангажирање на луѓе кои работеа на регистрација на мигрантите. И во тоа време кога велите дека имаше 14 000, 7-8, да, тоаш немаше помош од надвор како сега што доаѓаат одредени групи на полицајци од Чешка, од Словачка, од Србија. Беа поставени сами на себе, дури немаше ни средства. Да. Ова што сега се случува, мислам е последната работа што е беше побарана за да вистина проблемот кој се случува во Република Македонија биде забележен и биде евидентиран дека е вистински проблем и беа побарани во помош овака од другите држави полиција да дојде и да интервенира, да помага и да го наблюдува самиот настан со мигранти во Република Македонија. Меѓутоа, после овој период, во есенскиот период, со најдување на промените на временските услови,
промена на времето и при преминување на Средоземното море се намали бројот на влез на мигранти. Имавме нов случај кога Европската Унија побара и рестриктивни, воведе рестриктивни мерки и кои рестриктивни динамика, мерки ќе да бидат потуја. И се по-рестриктивни во наредниот да. Период во селектирање на мигрантите. Ова што го рековме политички мигранти, мигранти бегалци или економски мигранти. Ама господине Петровски, не ли да. Е сепак една иронична ситуација? Тие доаѓаат од Грција. Грција е европска држава. И сега барат Македонија да биде браникот и да го спречи влезот на мигранти од Европа да. Во Европа. Така. До сега Република Македонија, мислам, еве, се справува со сите овие проблеми што се случуваат. Точно е ова што го кажавте, дека навистина мигрантите не влегуваат од една земја членка на Европската Унија, која често пати прави одредени одстапки и прави одредени дополнителни проблеми при влезот и транзитот на мигранти во Република Македонија, особено во регистрирањето, добивањето на регистрациони листови. Многу пати се случуваше да голем бројот и процент од мигрантите кои доаѓаа во Република Македонија не по никакви документи. Во изминатиот период тоа се случуваше и го правеа органите во Република Македонија. Така, особено улогата на Министерството за внатрешни работи во целиот овој период беше од изузетно значење и најголемиот значај, мислам, беше ова што го рековте, покрај што ние треба да се грижиме за мигрантите, но сепак и безбедносната состојба во Република Македонија не беше за подценување во сето ова што се случува во изминативе 6 месеци и повеќе. Реков 6 месеци од прогласување на кризната состојба е тоа од 19 август па до сега. Господи Рушковска, високи казни, рековте, така, 8 години. Минимум. Минимум, за, особено за деца, видите, малолетни да, деца, да. Малко се помали за возрастите. Но и тоа не ги спречува овие шверцери, како да ги криумчари, да се занимаваат со овој доста вносен бизнис. Што друго може се преземе, освен полицијата, која веројатно редовно работи од ваш аспект да се спречи тоа некако, да се намали таа бројка. Оти криминалот некој што со високи казни е криминал, луѓето го изашуваат. Видете, ни овој тип на криминал не можете да го спречите како ни било кој друг криминал. Значи, секогаш кога има добра и заработувачка, луѓето ќе се нафаќаат да го прават тој криминал, рачунајќи на лесна и висока заработувачка. Колку се бориме долго, например, со трговија со друга, не можеш да искорениш. Мислам, профитот е голем, така и овдека. Ќе си рече за 2-3 сати ќе земам пари, колку што не можам да заработам за 6 месеци. Тоа е така да... Економската ситуација е така... Те, да бъде заработка. Да, да ви кажам, меѓу првите предмети, од кога стапи новиот закон за кривична постапка на сила, меѓу првите предмети кои што ги имав, и добро го речевме со спогодба, човекот значи, превезуваше полнолетни, значи тоа е скратена постапка од 1 до 5 години. При давањето исказ во, значи, кај нас, бидејќи се нели јавниот обвинител ја води истрагата, значи вика да, знаев дека не смеам, знаев дека е забрането, вика жена ми. Вика, јас сум невработен, жена ми извршија трансплантација на јетра во Турција. Пари ми требаат. Значи, он ризикува заради некоја поголеми цели, да. Што значи, за него се е најважно. Имаме и такви. Значи, имаше... така да... Едно... Прашам нешто, овие бегалците кои што ќе бидат фатени исто така во оваа постапка, кои што некои криумчари, кога се сведоци, тие на чија страна сведочат? Го бранат шверцерот, го напаѓаат, дали ви помагаат во постапката или не? Бидејќи сметат дека се важни. Еве каква улога имаат тие, бидејќи ги задржувате, рековте од 13-3, и тие што говорат? Каква доказна постапка имаат, тие против него говорат или го бранат? Само дават изјава. Најголем случај дават изјава и, например, некогаш некој ќе каже дека го видел, да,
тоа е. Значи, ние кое имаме која не сме имали сигурни и цврсти докази против обвинетиот, значи, ни сме вршили препознавања. Значи, од страна на мигрантите да го препознаат сторителот, нели, во таја законска постапка. Поголемиот дел од нив, значи, ќе опишат само возилото. И така, во секој случај мораме... Придонесуваат на некој начин. Придонесуваат, точно. Со секој, со сите изјави што ги дадат, се како... заокружува мозаикот на, се на доказната постапка, дали човекот направи нешто или не. Да. Прашнарска? Само, се извирувам, да. Сакав Любинка да ја прашам, бидејќи ги спомна децата. Значи, и тие што се, значи, без родители, односно без придружба. Прочитав пред некој ден и така многу ме фрапира еден податок дека околу 60.000 деца во Западна Европа... 10.000 беше негде. Или 10.000. 10.000. Мола? 60.000 беше. 10.000 беше. Ја 60, прочитав добро, еве да прифатим. Може периодот е... 10.000, значи е преголема борка, се исчезнати. Значи, деца кои, значи, кои биле дојдени од овие... значи држави од каде доаѓаат мигрантите, односно бегалците. Мислам, како вие се справувате со тоа, пошто рековте дека водите грижа. Ако водите грижа, како деца, мислам, тоа е страшна судбина. Значи, они сигурно може да се продадени, во најдобар случај, кај семејство кои сака да ги посвојат. Да. Затоа што тие се пријавуваат на граница дека се со придружба. До сега не сме имали случај и те чини што сами се забележаат сами. Можете да замислите каква е судбината на тие деца? Мислам, има и случај каде што и сами се движат и кога ќе се рече деца, ние прво помислуваме на 2-3 годишни дечиња. Според законодавството, тоа се лица до 18 годишна возраст. Момчиња. Често се случува да се околу 15, 16, 17 години да патуваат во групи. Во такви случаи се врши интервју за проценување на најдобриот интерес на детето, кој што сега веќе го врши Министерството за труд и социјална политика со помош од УНХЦР. И во суштина се одлучува на индивидуална основа за секој дете поединечно. Исто така имаме и можности на, со кои ги алармираме нашите колеги, например во Србија, УНХЦР Србија, да ги пречекаат непридружуваните малолетници кои што знаеме точно кога проаѓаат. Добро, ова бројка кореспондира 10 или 60 000 поминерени из Македонија. Тука биле регистрирани дека се без придружба или своите деца, не верувам дека си ги дали или ги украле или... Не, пишуваше тоа дека се точно деца сирачиња од овие конфликтните зони. Мислам, така и пишуваше, ја колко што прочитав. Дека, како што спомнавме, од декември месец, Любинка кажа, имаме тотална регистрација на бегалците кои што влегуваат во Република Македонија. Пред декември месец, имаме ситуација каде што само од 10-20 до максимум 30% од бегалците кои што влегува се регистрира. Тоа е од декември до јуни ретроградно влега. Пред јуни месец мислам дека немаше воопшто никакво давање на документи и никакво забележување кој, кога, како, на кој начин влегувал, дали заминал, што се случило. Имавме една ситуација, а во тој момент, во тој период, поминете се многу илјади. Значи, минимум 100.000, како ништо. Имавме еден момент каде што ни се јави еден активист од Англија, вели бев на бродот, патував со луѓето кои што ги носат од островите до Атина, и еден од бегалците ми понуди да го продаде детето што е со него за 10.000 евра. Штом се стигнавме во Атина, го пријавив, ни избега. Најверојатно е упаден кај Македонија. Чекајте го, ни пушти слики, ни известивме сите чинители во Македонија, за среќа го фатија уште во Грција. И детето е нели на сигурно и така натаму. Значи вакви ситуации не се неизбежни. Најверојатно имало, но имало во време, во период кога немаше тотална регистрација на лицата. Сега е поинако. И да, се работи за лица кои што се да речеме го прашувам едно афганистанче, колку години имаш? 19. И му намигнав, викам, не, колку години имаш? 16.
И сега овие работи се гледат на база на документите и веднаш прават интервјуа со нив и се процесуираат нели до понатаму за да се следи каде поминуваат. Затоа овие работи ако се случили, иако е премногу голема бројка, мислам дека малце надуена веста, но не е исклучок дека 10-10. А и честопати се случува тоа што и Јасмин го кажува дека кажува дека се повозрасни токму за да не им се забави патувањето, затоа што знаат дека ако се открие дека се малолетни, ќе треба да поминат повеќе филтри. Така е брзав со поврзу да замени. Да. Значи, ова до менувањето на законот до јуни месец, значи, кој ги испитуваме, се гледа дека нема 14 години, не, вика 19 има. Да, нема документи. И добро, викам, еве 19 ќе запишам дека имаш, не го кажи ми зашто кажуваш дека имаш 19, кога ти си негде 14-15 години. И вика, не рекла, вика, во Грција, значи тие што им го организираат транспортот илегален, значи, вика, не рекла дека е многу подобро за нас ако кажеме дека сме полнолетни. И викам, не е точно. Подобро е, ама викам за тие што ве превезуваат затоа што помалила казна. Помали казна да видат. Добијата, не дека вас нешто ќе ви се направи полошо, дури, значи, нели поголемо внимание ќе им се обрне нормално секојаш на малолетните. Така да они уште беа инструирани уште во Грција да кажуваат дека имаат повеќе години, односно дека се полнолетни. Јас сега ќе направам една мала пауза да слушнеме една изјава од државниот секретар на МВР Анастасија Илиевска, која говори за претежно за една средба што неодамна беше во Скопје околу регионалните представници за безбедност од Министерството за внатрешни работи од регионот, која говори за соработката што во последно време се воспоставува меѓу овие земји на оваа балканска рута. Да слушнеме изјавата, па ќе се вратиме повторно во студиото. Со зголемувањето на температурите се очекува и поголем бран на бегалци. Некои европски земји кои што се крајни дестинации донесоа свои политички одлуки да ја намалат квотата токму на овие економски мигранти. Дали Македонија има опасност од создавање на една тампон зона, односно бегалски кампови, со оглед на тоа што ќе се враќаат овие економски мигранти од крајните дестинации? Видете, самото тоа дека доаѓа пролет и дека имаме најава за движење на поголем број на лица, без разлика дали нивната причина е бегање од војна или мигрирање ради економски причини, но и ограничувањето на условите за влез во земјите кои што се крајна дестинација на бегалците и на мигрантите, создава услови за акумулирање на мигрантите на одредена територија каде што ќе бидат затекнати при нивното движење. Оваа недела, по иницијатива на директорот на Бирото за јавна безбедност, Горан Чесавоцки, ги повика неговите колеги и шефовите на граничните полиции во Република Македонија. Тоа досега не успеа да го направи ни еден директор од земјите Србија, Хрватска, Словенија и Австрија. Тие сите изразија желба и присуствуваа на состанокот во Македонија, кој што беше организиран од Министерството за внатрешни работи. На истиот беа донесени одредени заклучоци, се со цел земјите како Македонија, Србија, Хрватска, Словенија, кои што се транзитни земји, да не бидат земји жртви на оваа бегалска криза. Во кој контекст го кажувам ова? Во контекст дека ако земјата која што е крајна дестинација, во случајов Австрија и Германија, донесат одредени услови, ние сите ќе се обидеме и мора да ги почитуваме тие услови, да не ги пропуштаме мигрантите поради тоа што може да дојде до домино ефект или каскадно затворање на границите. Со тоа да избегниме да на нашата територија да имаме ситуација кога одреден број на бегалци би се задржале на територијата како на Република Македонија, така и на Србија, Хрватска и Словенија. Сите ние, како транзитни земји, сме во иста ситуација.
поради тоа што целта на бегалците е да дојдат што е можно побрзо во земјите кои им што се одредени како нивна крајна дестинација. Никој од нив не сака ни час повеќе да се задржи на територија на Република Македонија. Доколку ги задржуваме, тоа ќе треба да биде спротивно на нивната желба, ќе треба да нарушуваме конвенции и меѓународни договори за човекови права, и тука се поставува уште едно прашање. Колку персонал и колку сила ќе им треба на институциите на Република Македонија насилно да ги задржат тие лица? Токму и тоа ми е следното прашање во однос на... Ето, ова беше еден дел од подлог разговор за ТВ Нова, што го имаше државната секретарка Анастазија Илиевска, но беше доволно за да почнемо и втор дел од дебатата. Господин Петровски, ова изјава ја изразува целата суштина и една противречност во која се наоѓа Македонија. Ние по некое право треба да им обезбедиме брз премин низ оваа балканска рута низ Македонија. Едновременно сме присилени на некој начин, замолени или неургира да ги спречиме да не влегуваат со таква динамика, бидејќи голем дел веќе заминат во Европа. Кое од овие две треба да го одбереме? Побрзо да ги праќаме нагоре или да ги држиме на граница? Чуде, секако состојбата е секојдневно различна на теренот. Од она што на теренот се случува во одредени дел, во одредени денови, бројот на мигранти може да биде намален поради одредени причини. Во одредени делови тој број е доста зголемен. Во последниве десетина дена, од кога е воведена и последнава мерка, рестриктивна мерка во која Европската Унија побара во регистрациониот лист да им биде пишано и целта, последната дестинација, крајната дестинација на мигрантите, тоа беше повторно одредена новина за се она што се случува со мигрантите на рутата на транзитирање од почетокот па до крајот. И таа работа навистина беше многу различна, сватена може би од самите мигранти, со многу различни нивни желби, па дури одат до последната дестинација. На последната дестинација таа земја веќе има декларирано дека повеќе мигранти не прима, па се случуваат одредени проблеми со нив. И сето ова представуваше и секако представува и дополнително проблем и за Република Македонија. Меѓутоа, како држава, секој пат гледавме да се она што ги воведува како принципи Европската Унија, со сите земји каде што овие мигранти транзитираат, да го почитуваме и да го спроведуваме на теренот. Ама самите европски држави не ги почитуваат договорите. Имаше еден куп конференции во речиси сите главни градови на Европа, е отворено се спротиставија на примање квоти на, и се концентрираа. Сега сватија дека Македонија, добро, Македонија таму ќе пратиме по десетина полицајци, ќе даеме некој долари и Македонија нека крши глава. Чисто за граѓаните интересен фактот што на телевизија го слушаме и дека одредени земји веќе имаат превземено и враќање на мигрантите во собствените 30, 20 000, 40 000 мигранти. Тоа како ќе поминат? Навистина, јас навистина дали ќе бидат враќани со авиони како најефикасната мерка за да се вратат на првобитната нивна, во првобитната нивна рута и локација, односно во нивната матична земја, но секако представува навистина малтретирање на тој пат на мигрантите преку овие 7-8 држави за да дојат до посакуваната дестинација. И тоа е навистина проблем беше кога почна одлуката да не се пропуштаат така наречените економски мигранти, мигранти. Какви драми се одвиваа на границата и ние бевме лошите на кои што се повикуваа сите хуманитарни организации, самите... Да. Особено беа проблематични, се сеќавате, тоа се случуваше пред можеби месец дена некаде, кога на македонско-грчката граница веќе Македонија изгради ограда за да се заштити од напливот на економските мигранти кои доаѓаа од земји каде што нема воени конфликти. А такви навистина ги имаше многу. Многу ги имаше навистина, како проценти, како бројки. Јас не би рекол дека има многу. Ајде. Според нашите статистики, всушност кои што произлегуваат од статистиките на... Оваа статистика е од статистиките на МВР, во однос на националностите кои што беа пропуштани пред 19 ноември, кога
се воведе селекцијата на тие три националности кои што сега се пропуштаат сирици, афганистанци и ирачани. Од националностите што ние ги добивавме, добивавме 7 од 10 најголеми произведувачи на бегалци во целиот свет. Значи, згора на овие... Како што еднаш ке повторите? Од 10 најголеми производители, земји произведувачи на бегалци, ние имавме представници од 7 такви земји. Демократска република Конго, Сомалија, Еритреја, кои што државата сега ги именува економски мигранти. Значи, навистина, мораме многу да внимаваме при... За кого? За мигрантите или за Македонија? Значи, за Европа? За нивните права, бидејќи тие луѓе се од земји каде што потекнуваат, од земји каде што навистина се бегалци и одлучува некој Словенија, Австрија или Германија таму горе, и вели палестинците или тие од Конго или од Централната република или од Сомалија или од Непал дека не се бегалци. А да речеме во Обединетите нации, па јас зборувам за Палестина, има војна. Централната република има војна. Сомалија има војна. Непал имаше земјотрес, луѓето не може да живеат таму. Тие луѓе бегаат од различни причини, не значи дека бегаат тоа што бега само од војна. Па тогаш ако значи, постои разлика помеѓу... Ако ги отворат, и сега е многу, колку, над милион сигурно има само во Германија. Ако ги отвориме сите, Европа, Македонија не ја сакат и да ги отвориме, нема да останат. Тука може и македонците ќе избегат, но тоа се милиони на луѓе, кај ќе ги ставиме там. Треба да знаеме дека треба да бидеме солидарни. Прва работа. Цела Европа, солидарноста не само да ги примеме бегалците, туку и да не правиме војни во нивните земји. Добро. А втора работа, треба да знаеме од статистиките, тоа може да го потврди Любинка, колкав број од тие што сега ги сметаме за економски мигранти, во нашиот речник се уште бегалци, кои што се сметаат за економски мигранти, кои што им е забрането да влегуваат, колкав е процентот во однос на овие три кои што сега доаѓаат? Помалку 10% беа. Значи тоа не е бројка која што ајде сега ние сме ги трнале 90% и ни доаѓа само 10%. Значи не сме направиле никаква разлика. Тоа е 100 луѓе во ВОЗ од 1000 луѓе. Да, ама бројката мала покажува дека таму нема таква војна и кризни подрачи од каде што масовно се бега. Еве, рековме дека 7 земји кои што Обединетите нации стојат дека има бегалци и ги признават како бегалци, доаѓаат луѓе од тие 7 земји од 10 и вие велите не се бегалци. Врз основа на што? Па колку е тоаш Македонија кооперативна? Со кого се подредува според тие услови на УНХЦР или според Европа? Как? Кој е доминантен сега? Европа, европската политика или високиот поместарија за бегалци? Имаме две политики, веројатно ние се подведуваме под тоа што Европа го решава како ќе се однесува, бидејќи таа ги прима. Да, мислам дека станува збор за Македонија го почитува она што Европската унија и земите на Европската унија, бидејќи тоа е последната дестинација каде што сакаат овие мигранти да појдат. И ако за нивната судбина решаваат европските земји и она што како одлука го донесуваат, мислам дека е потребно да биде почитувано од кај нас. Во спротивно ние ќе имаме навистина тогаш проблем. Така. Иначе не е дека Македонија не се согласува или се согласува или ги категоризира во овие 7 или 10 земји кои се на листата на земји каде што навистина има кризни жаришта, односно воени жаришта. Така. Нас никој не ја прашува во Сенвисна. Да. И би можеле исто и да дообјасниме малку. Ние чепнавме од пред 2 години до сега што се случува. Тоа е откако почна бегалци да се движат кон Европа. Војната во Сирија трае веќе 5 години. Не зборувавме воопшто за соседните земји околу Сирија кои што, колко, 4 милиони кои што имаат примерно преку 4,5 милиони бегалци. Само бегалци. Турција има над 2 милиони. 2,5 милиони има Турција. Дупло од Германија. Либан, така. Либан го има најголемата популација на бегалци во помеѓу сите земји кои што прифаќаат бегалци. На бројот на... Имаат 1/5 од вкупното население се бегалци. Што значи 207, мислам, на 1000 жители, се бегалци. И... тука веќе допираме и до нивните мотиви за движење. И мотивите зошто би оделе кон Европа.
Прво, тие не тргна кон Европа да одат веднаш кога почна војната. Тие... Тоа отвора други прашања, за кои што не знам дали треба да разговараме, имаше разни спекулации. Тие се задржаа со години во нивните соседни земји. И тоа е многу логично, бидејќи и од аспект на култура, и јазик, и религија, тие земји им може да им понудат поблиска средина. Така што многу е важно и конференцијата во Лондон, која што се одржа донаторската вчера, истото го стави како акцент. Акцентот да се стави на земјите кои што се околните земји, кои што и да им се даде вистинска поддршка на тие земји, бидејќи на вистина тие, на вистина се потрошија на бегалците. Тоа што ние го видовме и тоа што Европа го гледа, тоа не може да се спореди. Бршанска и на Турција и дадува еден куп милиарди германци за да ги задржат там. Да, но... Ама им ветија. Минатата година, конкретно, светската програма за храна беше доби кратење на финансиите и светската програма за храна мораше да им ги скрати порциите на луѓето. И мене ми е нејасно зошто луѓето, како може да се прашуваат зошто некој би бегал од тој регион, ако и порциите храна им се намалени на половина. Дома Бршанска, не одговоривте зошто бегаат после 5 години? Како? Не одговоривте зошто не бегаат веднаш, туку бегаат сега? Затоа што сега се влошуваат се повеќе условите. Тие не можат постојано да живеат како бегалци, а да немаат децата образование, да немаат никаков извор на приход. Едноставно, не може тоа да трае бескрајно. Бескрајно долго. И затоа и Европа конечно донесе одлука посериозно да ги помогне тие земји. И во суштина, доколку им се понуди таа помош, тоа би значило стабилизирање на текот, на бегалскиот тек во регионалните земји, а тоа би значило, тоа би значило и можеби намалување на текот кон Европа. Коментар, имаш, Јасмин, за ова и уште едно дополнително прашање. Меѓу овие донаторски конференции и други средства се спомнуваа, кои што нека 20 и нешто милиона во Македонија, кои што ќе добијат невладени организации, кои што се грижат за бегалците. Дали тие ќе стигнат пари и зашто најмногу се трошат? И уште едно подпрашање, бидејќи често сте на терен, ги гледате тие луѓе по лик и фаца и по судбини и со мали деца и возрастни. Дали сите се навистина толку загрозени како што вели Брешнавска? Секој една индивидуа заслужува еднакво третно, бидејќи таму ше и млади здрави луѓе кои што не велам дека тие немаат право да избегаат од војна бидејќи треба да војуваат. Но како ти ги гледаш овие луѓи, целата ова проблематика со средства, со донации? Ние во 2014 година учествувавме на еден хуманитарен форум како организација, каде што зборувавме за проблемот на донатори на Обединените нации и на другите хуманитарни организации, и ќе се одржи една голема глобална конференција на таа тема 2016 година, значи сега. И тема беше, разговорот беше како да се најдат начини, приходи и донатори за да се решават проблемите кои што се во светот, бегалските кризи. И треба да знаеме дека отприлика негде една половина од сите тие бегалски кризи потреби за бегалците спаѓа само конфликтот во Сирија, бегалците кои што бегаат од Сирија. И тоа се огромни средства кои што треба да одвојат влади, треба да одвојат фирми, компании, треба да одвојат индивидуи, луѓе кои што донираат. Такво нешто видовме во Македонија. Начинот на кој што во првиот старт индивидуите помогнаа и првите организации беше од джебот на граѓаните. Нашата организација беше отворена, нашиот магазин беше отворен, донираа сите, пакувавме сите заедно, одовме на терен сите заедно, само да покажеме кои сме, што сме, дека сме најдобрите, дека мислиме само најдобро. И баравме во април да се смени законот, за да не се мачат на тој начин, да не страдаат по пат, да не бидат мета на кримчари или на криминалци кои што ги напаѓаат, и тоа се смени. И сега Европа ни дава некои рестрикции кои што ни прават повторно проблеми и го реактивираат кримчарењето како проблем кој што е проблем за безбедност во Република Македонија. Луѓето што доваѓаат во Република Македонија, претходно, второто прашање е за средства да го треба да стигне. Значи, ние во соработка со УНХЦР и
јом имавме еден воркшоп каде што работевме на тоа, луѓето кои што се на терен, односно организациите, под предвиден план на, да речеме, милион бегалци кои што би пристигнале од 2016 година, базирајќи се на искуството од 2015 година, кои потреби ќе имаме и каква поддршка бараме. Начинот на кој што тоа ќе биде имплементирано за поддршка на оние кои што сме на терен, јас лично не го знам се уште, но верувам дека ќе добиеме, за да не останеме на нашите граѓани, бидејќи навистина Македонија мала и сиромашна земја, не може да се носи сама со тоа. Но се надам дека ќе имаме добра поддршка за да им излеземе на сите тие луѓе кои што ќе минат низ нашата земја или кои што пред некои причини треба да останат во пресред и ќе покажеме нашата држава во најдобро светло. А што однесува до последното, да, сите тие се луѓе кои што бегаат од мака. Јас велам колку и да... Освен некои. Кои создаваат мака. И јас, ти не бегаат, ти уживаат во тој хаос кој што го создаваат. Парите се види дека бегаат, Франција... Кели, да, тие ги искористат. Јас во тие конспирации не верувам, затоа што сметам дека, напротив, терористите се движат од Европа и од Америка и одат во тие земји да создаваат хаос, добиваат вакви луѓе и тие луѓе кои се жртва на терористите доаѓаат во нашата земја. А ние да имаме конспиративни идеи, сомнение дека ќе би некој од овие таков. Не, тие се многу добро организирани. Ако сакаат од било каде во Европа, ќе имаат било каков пасош, на било каков бизнис лет ќе стигнат и никој нема да им направи никаков проблем и ќе направат што сакаат да направат. Односно, сите чинители на такви работи во Европа или во било која друга земја се всушност граѓани на таа иста земја. Не може Сирија да дое во Скопје да знае каде е влада или каде е, не знам што, и на кој начин ќе го организира тој ќе го направи. Нема шанси. Јасмин, Европа доволно се отвори, особено Меркел ја отвори државата, си направи проблеми внатре, собствена партијата, меѓу коалицијските партнери, меѓу граѓаните. Но беше голема, со или без наводници, зависи кој како гледа на работите. Но очигледно е доволно и таму веќе нема простор, нема место и од некои причини решија да запрат со. Не се сложувам со тоа, затоа што ако може Турција да земе 2,5 милиона, но повторно одат натаму. И секој ден илјадници бегалци проаѓаат. Има една чудна мимикрија, сите велат достаат бегалците проаѓаат. И економските мигранти проаѓаат. Сите проаѓаат. Ајде да направиме мала пауза за еден джингл, па ќе се вратиме на истите теми. Повторно во студијето на ТВ Нова разговараме за бегалската криза со четворица релевантни гости, со Душко Петровски од Центар за управување со кризи, со Љубинка Брашнавска од УНХЦР, со Вилма Русковска јавен обвинител за гонење во организиран криминал и со Јасмин Раджепи од невладината Легис. Сите од свој аспект се директно инволвирани во решавање на проблемот, ако можам да кажам, иако ни еден од нив сами не може да направи тоа. Со справување до некада. Со справување на криза. Господине Петерски, оно што мислам дека е добар дел, говоревме за проблемите на бегалците и како да им помогнеме, или како Европа им помага, или како Македонија едно мало парче од таа низа, тоа што го прави. Меѓутоа, и ние сме обични граѓани, кои што и голем дел од нас се загрижени, може би од тоа што Европа како план, може би нема дециден план, но имаше неколку планови. Еден од тие предвидуваше на таа балканска рута во секој од овие земји во Балканот одредена сума да биде задржана одреден период. Никој не кажа колку е тоа, но чим се споменува, стравот дека тоа може да биде поголема сума на бегалци. Па неодамна излезе една информација дека се подготвува голем бегалски камп од грчка страна на границата со Македонија. Па требаше Фронтекс да дојде, се уште го нема. Па, колку што слушнав, председателот Иванов во средбата во Лондон со британскиот премиер му напоменал за безбедносните ризици, значи не случајно ги споменал какви се тие безбедносни ризици. Да напоменеме и дека
Во оние фалсификувани документи што ги добиваат економските мигранти, учествува Фронтекс. Што е работа? Кој фалсификува? Кој кримчари? Тоа е државен фалсификат, поединци за кои што Русковски ги гони и кого да бараме? Не секако се тоа поединци, мислам, но би сакал вака еден осврт покрај ова што како тема го наметнувате сега во овој дел. Мислам дека многу интересна е насловот на самата емисија. Бегалска криза, Македонија на браникот на ЕУ. Така. Отворивме една тема со доста, мислам, висока политика. Не само на Македонија, за која би требало, може би, да се расправа на една ваква дебата со многу повисоки представници од институциите, па дури и европската политика, еве, ја разгледуваме и елаборираме. Од темава, навистина, би можеле да кажеме дека ова што и Јасмин на крајот го кажа, целата желба и целата посветеност на државата и на невладините организации и UN агенциите во Република Македонија кон подобрување на се она што значи мигрантска криза и на статусот на мигрантите. Она што Европа можела да помогне, сакала да помогне или помогнала досега во Република Македонија е навистина овака за под посебно тема за разговор. И има пари или нема? Мислам дека нема пари. Да. Од аспект на она што за кое јас сум запознат како вработен, еве после директорката позицијата моја на раководител на сектор е највисоката позиција и учеството мое на многуте состаноци со другите институции е дека немаме пари добиено, така за како помош во справување со мигрантската криза. Ако стануваше збор, не знам, за 20 на милиони евра што ги споменавте дека ги добиле на владините организации. Или треба да ги добијат. Или треба да ги добијат, така, или 30, или колку ќе бидат за собуджетот, не знам, за оваа година. Државните институции, од аспект еве на Центарот за управување со кризи, ќе кажам, мислам дека немаме добијано никакви пари, никаков надоместок. А навистина имаме многу зголемени трошоци во се она што значи доволно е само еднаш, два пати или три пати неделно да се појде до Гевгелија, до Табановце, да се врати назад. Понатаму, наши тимови 24 часа дежураат во двата, и во прифатно-транзитниот центар Гевгелија, и во транзитниот центар Куманово. И Љубинка, и Јасмин знаат, мислам, како е тоа организирано и како функционира. Плати земаат, полицијата, армијата. Плати земаат, секако платата е редовно. Добро, да не нема нешто што ти екстра напорева, екстра трошоци има, сигурно. Меѓутоа, сакам да кажам, екстра трошоци имаат сите тие луѓе што ја обезбедуваат и границата, полицијата е тоа, сигурно, и граничната полиција. Со огромен број, со работа во смени, со работа со зголемен број на луѓе, упатени луѓе од други градови, бидејќи Гевгелија е мало место и навистина таму нема таков доволен број на вработени луѓе за да го покријат дежурството и обезбедувањето на државната граница. Само оградата која се направи таму и ангажирањето и на армијата и на полицијата во изработката на оградата како заштитен сегмент за непречен влез на мигранти по надворот, пропишаното место кое сега е граничниот камен 59, кон прифатниот транзитниот прифатен центар представува навистина дополнителна активност на безбедноста. Не беше подарок таа од Унгарија? Не, не, не. Не е точно? Не, не, мислам дека не е подарок. Да. Ја споменав Унгарија, уште малку со вас висока политика, реков дека ќе водиме европска и македонска. Тие се испреплетуваат на некој начин. Македонија одбра да биде хуманитарна и да направи се што може, имала немала средства да им помогне на овие луѓе напатени да дојдат таму каде што тргнат, а тие таму што ги примаат, па нека му е мислам. Меѓутоа, некој од овие европски земји, не само што не примија, него Унгарија е најеклатантен пример. Да. Таа си дигна дзид, не прими ништо. Кога ќе помине целата оваа калабука, некојаш, скоро и за некоја година, ако некој од овие луѓе се вратат, ќе се симнат по градите, Орбан ќе биде херој за своите граѓани, бидејќи си останаа чисти. Се времето тој ќе покаже, да, да, да. Точно. Македонија сепак не се определи за ваква политика.
иако може би многу граѓани посекува, нели? Да. Плашејќи се дека тоа е проблем ако остана тука голем број. Јас не се сложувам дека историјата ќе го смета Орбан за херој. Не, граѓаните. И зборам историјата, тоа што граѓаните, мнението на граѓаните се менува. Така. Зависно од политиките, моментот и слично. Бидејќи некогаш некој во Европа поддржувал и пострашни луѓе од Орбан, па се сменило тоа и сега не се ни спомнуваат, заборавени се во историјата. Така се надам ќе се случи истото и со него и со сличните политики. Тоа што треба ние да го направиме и тоа што односно треба Европа да го направи, е треба да ги отвори своите граници кога знаат да прават војни на тие места или да ги прекютуваат. Тогаш треба да се не можеме да избегаме од политичките работи. И треба да знаеме дека тие се не индиректно, туку директно инволвирани во тие конфликти кои што се таму. Не можеш да продаваш оружје и да не очекуваш дека никој нема да ти дојде од таа земја. Кога веќе доаѓаат, отворете ги за тоа што можете. Европа е над 400 милиони жители. Тоа значи дека нема да имаат никакво се мисли дека војните ги создаваат западноевропските држави и Америка. Еве, сега се говори дека и Турција самата ем ги прима, ем ги мава. Ем создава проблеми. Друго е, зборам за геополитикава, како да. Големите сили создаваат кризи за да може да ги решават. Да. Затоа што лесно е на Америка, не може никој од нив да преплива толку. А до Турција многу лесно може да дојдат или доаѓаат до Европа на било кој друг начин. Средземното море не е толку големо. Треба да се внимава, тие луѓе не треба да се гледат како бројки. Тоа се животни судбини и ние сите треба да бидеме оние кои што ќе им помагаат максимално. Добрата работа е тоа што од една страна не остануваат во нашата земја бидејќи нема ни капацитет за такво нешто. Но бидејќи штом поминуваат, ние треба да им излеземе во пресред. Сите тие луѓе, верувајте, имаме контакт со многу организации и индивидуи кои што помагаат во Европа. Кога ги прашате каде поминале најдобро во целата таа рута, кажуваат Македонија. Тоа ќе опамти историјата. И кога се вратат во своите земји, кога ги градат повторно, тие ќе имаат добри спомени од нашата држава. Сега сега да отворам, некако сме при крајот на емисијата, доволно за да и за ово поразговараме. Првиот прилог со кој што ја почнав емисијата беше редовен пресек на состојбите во Гевгелија, а денови беше најактуелно барањето компромис меѓу транспортните компании кои што ги превезуваат бегалците. Прашање до сите. Бегалската криза и покрит трагедиите на сите е голем бизнис. Значи, војните и бегалските кризи се голем бизнис за криумчари, за ситни продавачи, па дури за компании кои што вршат транспорт, сега тоа е малце парадоксално. Не сакаме да доаѓаат, ама некои компании што сега заработуваат многу добро од ова, може би посекуваат да потреба криза. И таксистите, и македонски железници, и компаниите, собственици на автобуси. Се најдени компромис како сега тоа ќе се одвива протокот? Да. Уште еднаш да подсетим. Да. Компромис. Мислам дека не може да се најде целиот компромис. Сите да бидат задоволни, нема да бидат задоволни. Меѓутоа, мислам дека тука требаше да се има и секој пат во изминатиот период од повеќе месеци, откако настана ваквиот проблем на начин на транспортирање, оперативното тело на Центарот за управување со кризи, главниот штаб, донесе една одлука со која прво примарниот начин на транспорт од гледано, вклучувајќи го и гледано аспектот од безбедносниот карактер и потреба на државата да биде возот. Со една композиција на воз се качуваат 300, 500, 700 луѓе. Со тој воз од јужната до северната граница го обезбедуваат 3, 5 или 10 полицајци кои внатре го држуваат и редот. Ние имаме, сведоци сме на многу конфликти меѓу самите мигранти, меѓу групи, меѓу мигранти од една и од друга држава, за многу работи. И од тие причини, одлуката што беше донесена, беше токму од највеќе од овој аспект земено. Во меѓувреме ни се случи да бројката на таксисти, бројката на автобуси се зголеми и нивните желби да превезуваат мигранти, на вистина, представуваше желба може и да се дојде до
некој динар повеќе, со особено на одредени категории на луѓе кои може би им представувала тоа и основната екзистенција. Но, она што кај нас остана како заклучок е дека транспортот, како основен транспорт на превоз на мигранти, треба да биде железничкиот транспорт. Како најефикасен, најбрз, најбрз не, но најефикасен и најбезбеден транспорт. Така. Како ќе се одвиват работите и во наредниот период, од многу работи ќе зависат. Ние бевме сведоци, реков и пред малку, дека имавме 5000, 7000, 10000 мигранти, кога на вистина ни представуваше проблем недоволниот капацитети на железницата за да ги превезува таквата бројка на мигранти. Па моравме да вклучуваме и автобуски превоз, и автобуски компании, и такси здруженија, и такси превозници. Меѓутоа, сега, во изминативе 10-15 дена, енормно е намален влезот поради рестриктивните мерки што се воведени. Ние сме сведоци дека и во последниот месец-два, поради влошените временски услови и лошото време на Средоземното море, е намален бројот и од тој аспект. Што не значи дека таа работа може ќе се смени во наредните 2 месеци-3, која ќе се подобри временската состојба, дека оваа бројка на мигранти повторно ќе биде зголемена. Ајде проблематизирам, да. Теоретски. Да ја вклучам па после од аспектот на УНХЦР, дали е најдобар случај, најдобри условите со ВОЗ. Во една фаза, кога се уште во Гевгелија се качува бегалците, кога беше проблеми за градот, се создаваше еден друг хаос, кога македонската полиција и Центар за управување со кризи не беа подготвени таков наплив да ги пререгистрираат сите, се говореше дека добар дел влегуваат онакаво, без документи во возот, што, прашувам, е слично како таксистите кои ги возат без документ или не е слично? Дали требаше тогаш да интервенирате или не? Во оваа илјадници луѓе кои што влегуваат во возот, фискални сметки се издаваат, господине Бекнес? Да. Да? Да. На почеток, ќе ми дозволите сосем уште малку една ретроспектива да направиме. Од кога почна бегалската криза до сега, и ако погледнате слики од тогашните слики на целиот прифатно транзитен центар и сега, тоа е сега едно мало градчеве, леги се секојден присутен таму, УНХЦР е секојдневно присутен, центарот е секојдневно присутен. Ние сме доби... Секако, и новинарите... Гледам. Секако. Она што се случуваше, може би, неподготвеността не само на државата во сите сфери и во секојдневното менување на состојбите да го следи, не беше проблем само на Македонија. Проблем, мислам, дека и на Европа. Тури и на една Република Германија. Република Германија. Мислам дека во еден момент и тие сами кажаа дека не знаат точна бројка на мигранти кои им се влезени во државата. Од сите страни влегува, да. Кој како што. Како и овде што често пати се манипулира со различни бројки. Нема железнички транспорт, нели таму се автобуси се уште се влегува. Автобуси чекаат на редени. Чекаат, да. Зашто таму не се паметни сега, српски железници? Да? Но сега, да, не се издават, може би, фискални, но се издават билети. Без билет не може да влезе лице. Фискална не може да се издаде за тоа, да, што го плаќаат во евра, нема менувачница. Да. Не, добро, сакам да кажам, дали тоа не за бегалци дека плаќаат, има дали се тоа така. Начинот како е уредено в македонска железница со државата, тоа, да, тоа не, друг не можеме да влеземе. Да. Значи, прашањето да беше за тие што беа, значи, без регистрациони тие листови што се издаваат. Значи, треба да разликуваме на каде се влезени. Значи, они сите беа влезени на легалниот премин. Тоа што во тој период, значи, нашите власти немаа дува... На официјалниот и легален. Да, да. Така го нарекуваме. Е, добро. Значи, што немаа капацитет, значи, требаше да останат луѓето, тој и кампот уште не беше направен кој што треба, значи, луѓето требаше сигур, многу време да чекаат, а имаше огромен наплив. Значи, не можеш веќе да ги рачунаш ти за како мигранти, за ова, да, мигрант и легалци, затоа што влегуваат
на легален дозволен времен. Да, затоа не можеме сега ние да ги гониме железници на пример. Тука државата излезе во пресред. Дојде до една... само да размислувам. Има комична ситуација. Ми се уват од полиција, вика, обвинител, вика, фативме еден без лиценца вози мигранти. Викам, дали тие имаат регистрациони листови? Не проверивме, а он нема лиценца. Значи, викам, работен, ако нема лиценца, ти е прекршок. Треба да видиш дали тие влегле илегално во Македонија или влегле легално. Тоа што он без лиценца ги превезува, не може да биде кривишно дело. Може да биде само... Да, може да биде само прекршок. Јас морам да завршам емисијата, ми рејува дека треба да почнат вестите. Може за една минута? Што сакате? Не, да мислите дека имате коментар околу ова. Не, вие сакате да прашате во врска со условите за... Да, за транспорт. Во суштина, според нас, секој транспорт што ги почитува правата на бегалците, нивните основни човекови права, немаме ние проблем со типот на транспорт. Имаме проблем кога слушаме дека условите се недоволно на недоволно високо ниво за да може да превезуваат патници. Само за јануари, например, статистиките кажуваат дека 60% од бегалскиот тек во земјава го сочинувале жени и деца. Само замислете вашите жени и деца да треба да се превезуваат во недоволно добри услови. Значи, затоа ние апелираме, инаку што се однесува до воз, автобус, такси, според измените на законот, тие луѓе легално смеат да престојуваат во земјата 72 часа во кои што можат не само да патуваат, туку тие би требало да можат да престојуваат на начин на кој што тие би сакале да го организираат тоа патување. Сега заради организацијата на државните институции тоа е одлучено поинаку, но сепак значи ние само апелираме за хумани услови. И благодарам на сите што бевте гости час и половина во ТВ Нова. Не верувам дека се исцрпивме од она што е проблем, но барем ги допревме овие проблеми со кои што се соочуваме секојдневно и Европа ги чувствува тие и посакувам да стигнат конечно некои средства кои што на Македонија ќе олеснат оваа тешка задача што ја дава Европа. Благодарам уште еднашка на гостувањето во ТВ Нова. Гоце, повели со вестите, со тебе почнавме, со тебе ќе завршиме.